Во Струмица почна регионалната школа за безбедност 2023 на тема „Меѓународни безбедносни предизвици во време на воената агресија во Европа, импликации врз урбаната безбедност“, во организација на Институтот за безбедност, одбрана и мир при Филозофскиот факултет од Скопје, Фондацијата Конрад Аденауер од Германија и Вилфред Мартенс Центарот за европски студии од Брисел. Школата ќе понуди размена, соработка и зајакнување на довербата меѓу наставниците, учениците и практичарите од земјите од регионот, воедно ќе се испитаат тесните грла за соработка и координација. Промената на безбедносните ризици и закани наметнува пред се сеопфатна координација на локалната самоуправа заедно со останатите општини во регионите, регионална поддршка, а потоа да се смета на поддршката од државата, имајќи во предвид промената и динамичноста на безбедносните ризици. Das jetzt nun seit einigen Monaten. И можеме да видиме дека реперкусиите, меѓу другото, се овие закани за бомби и други терористички акти што се случуваат во текот на овој период и овде. Мислам дека е најважно да се зајакне резилиентност на отпорноста на државата кон ваквите настани. Школата е со јасно дефинирани заложби за добивање на образовни резултати за студентите. Во исто време ќе бидат организирани работилници и панел дискусии. Исто така има за цел да се дефинираат можните решенија и политики, како и потенцијалните оперативни мерки за надминување на предизвиците и подобрување на соработката во регионот. Секако дека сме засегнати и дека сме несомнено важни во однос на превенцијата, во однос на соработката, зборувам и меѓуопштинска соработка, но и регионална помеѓу градови од две или повеќе држави. Струмица веќе има примери, посебно во однос на територијалната противпожарна единица, во однос на шумските пожари, во однос на градските пожари, каде што веќе имаме опипливи примери. Во однос на обука на нашите пожарникари за спасување од рушевини. Факт е дека глобалните текови влијаат и на локално ниво. Ние како градоначалници сме првиот линк, првата средба со граѓаните, така што особено важно е нашето заедничко делување во спречувањето на ризиците од случување на непогоди. Во рамките на програмата на Регионалната школа за безбедност ќе биде реализирана и показна вежба со симулација за справување со природни непогоди, ризици и закани од страна на припадниците на Црвениот крст на Македонија, како и локалните структури за брза реакција.